Во Струмичко почна откупот на црвената пиперка куртовска капија, но годинава ќе има намалување на приносите на ајварката поради временските услови. Земјоделците велат дека на намалувањето на производството најмногу влијаеле лошите временски услови, односно дождовите во јуни и екстремно топлото време во јули, но и намалените површини кои се засадуваат со црвена пиперка. Оваа година, за разлика од минатите години, мораме да го потенцираме податокот на лошите климатски услови, доста високата температура овозможи да дојде до намален принос кај ајверката. Мислам дека неминовно ќе биде намалување на приносите, затоа што температурата беше висока и не дојде до оплодување, добро оплодување кај самата пиперка, така да мислам поготово кај оние земјоделски производители кои не извршија добро снабдување со вода кај индустриската пиперка, ќе имаме намалени количини по единица површина. Откупот кај индустриската пиперка мислам дека го има уште пред два-три месеца, бидејќи знаеме дека во последните години одреден број на земјоделци имаат и во зимскиот циклус на производство, производство на индустриска пиперка која оди, која се пласира за свежа консумација, така да, меѓутоа станува збор за сосема мал број на земјоделски производители кои своето производство го нудат за свежа консумација, така да мислам откупот го имаше и тогаш, али одеше и сега оди уште за свежа консумација, додека тој за преработвачката индустрија мислам дека сѐ уште не е отпочнат со откуп на истиот. Откупната цена годинава на црвената пиперка се движи од 20 до 60 денари за килограм во зависност од квалитетот, а трговците велат дека годинава производството е намалено за 20 одсто во споредба со лани. Велат дека засега количините се мали, а покрај црвените пиперки камионите се дополнуваат со праска лубеница, зелена пиперка, корнишони и други градинарски култури.